48-часовен Скопски филмски предизвик. Само три збора. Гитара, музеј и кибрит. Смени го аголот и снимај. Изненаден сум навистина, сме пред проекција на филмчињата, од тоа што е пратено и од самата мотивација на и креативност на младите, би кажал, творци. Значи, ова го направиме со цел да има еден вид на авенти за младите, медиум, за да можат да се искажат, да направат нешто различно, во исто време можеби да искритикуваат општеството и она што им смета. Сепак треба да ги запазат тие мали правила, тие се малку, зборчиња три кои што се како насоки и сепак имаат тие два дена или еден викенд. Секогаш гледам од тие три збора еден да биде локација некоја која што е сепак екстериер или да можат и да искочат надвор со камерите, да не биде се тоа телевизиски затворено. Така да имаше тука доста опции и на крај се решивме на тие три зборчиња. Ова се нивни продукции. Креативни се, критични се, со време, како да кажам, ова е еден вид на трка и со времето и со организацијата и со сопствениот ум. Сигурно им било предизвик и се забавувале. Тука можам да гарантирам. Многу хаотично, многу тешко, ама интересното е што сите мора да се снајдат, сите мора да функционираат еден со друг. Мислам, нормално може сите мора да си постават и своја улога, кој како режисер, камера и се, но на крајот денот имате 48 сати. И вие како тим морате заедно да функционирате. И тоа можеби значи дека и вие ќе ги држите светлата како глумци, и вие ќе монтирате сите заедно. Ама чувството е тоа. Убрзано, нема стоп, се е хаос. Филмче е за човек кој што има дупка во главата и треба да отиде да дознае зошто има дупка во главата. Сега како ќе ги вметнеме тие зборови, тоа е во филмот. Жанровски. Па не знам, некоја си чудна, апсурдна комедија.